Абе, кабада я. От постарите люди. Ти поможи ми некъде така от постарите, ще... Любо кабада я беше... Игло Рапе беше... Сърчията. Перо. Ще излезе песма за него. Ацо. Ацо Сърчията. Ага. Има и песма. Та песма, на кой излезе. Кажи му, я знаеш та песма, да. И на другарите се фали, боти факя чупиня мали. Кога Ацо капата я вадя, главата му е како ладя. Доктеран со бели чели, цел ден брка дала вери. И на другарите се фали, вот и факя чубиня мали. Ето е беше кавадая. Офицери, генерали, тие се негови другари. И кога Ацо капата я ладя, главата му е како ладя. Вау! Седми март, 1911 година. Кавадаите, ослават подпишувањето на манифестот, кој ги одредува нивните карактеристики и обществен статус. На подпишувањето учествуваат францускиот конзул Анри Ланлоа, турскиот конзул Ахмед Исмаил и представниците на битолскиот кавадајлог. Томел Типармак, Бици Ляпи и Ацо Сърчият. Прв важен аспект е аспектот на нивната стабилност во одењето. Секој кавадајски глас има идеална фреквенција 56,89 МГц.
Баба, дай ја. Се враќам од Белештам. Ти да не ме слезиш од авион. Трет и најкарактеристичен аспект е аспектот на бесконечно трошење на конечно време. За кавадаите времето течи во две насоки, и тоа нагоре и надолу по оваа улица. Да, е особа кој човек сам се наценува на другите. Е на врста ароганција, арогантен. Например, јас, кога имав Косто Бубав, демек, ќе облечеш се, и со малото прсте ќе го фатиш джакето и ќе се испрчеш и ќе одиш. Тоа е Кабадајло. Кабадајата е човек, фудулджија, големджија, човек кој секогаш сака да се истакне пред другите. Или, може би, тоа е човек кој од големджилок, да му падне носот, не се наведнува да си го крене. Кабадаја секој втор, не е ни фаленчар, не е ни фалбаджија, а може да се класифицира го така. Па многу луѓе обитува, неосновано се прати дека се некој кабадај, уствари тоа му е заштита како некој обранен механизам да ги заштитат своите комплекси. За не можат луѓето да ги приметат, уствари која е нивната правилна вредност. Значи кабадаја, начинот на кој го употребуваме во секојдневниот говор, би означило некој агресивен простотилак. Порано, прецалудирајки на физички онај простотилак, додека денес повеќе на духовниот простотилок. Зависи. Или во глобала тоа е тоа, кабадаја. Да покажеш нешто во суштина, каков ти би сакал да видиш, а уствари не си. Кабадаја се смета, и тоа е задржано и денес, они што се од повисоките слоеви манифестира своје однесување кон они од пониските, кои се инфериорни. Така да кажем. Каба да, има од 7 до 77. И тоа. Тоа од каде потекнува збора Кабадаја, не знам. Јас од... Мислам, од кој знам за мене, знам дека постои збора Кабадаја. Од кај потекнува, то не знам. Потек, од турски збор. Каба значи надујен. Надујена, у ствари, како да ви објаснам, буквално нема она надујен, а не стегнат, како, лабав. Лабав надујен. То не знам запознат, али знам. Отко знам за мене, например, да речем некој 3-4 години, знам дека постојат кабадаји, али од кај потекнува зборо, точно не. Зборо кабадаја дефинитивно е од турско потекло. И мислам дека буквалното значење му е прост војник или груп војник од Каба и од Дахија или Даја. Но тоа е изворното значење во македонскиот речник со српско-хрватски толкувања има две значења, едното архејско, само Каба Дахија е наведено, а второто укажува вообразенко, или човек кој што е вообразен. Homo homini kabadaius est. Човек на човека е кабадаја. Кабадајат потекнува од видот кабадаиус хоминус нотус. Тоа е врста на човек кој што се развива неколку милиони години после Homo sapiens. Посебен вид, кабадаите имат своја собствена култура и обичаи. Антрополошки е важно дека со текот на времето, од начинот на нивното одење, карлицата
и раменјата добиваат проширен облик. Супер. Пате, како га прв пат? Така? Супер. Неколку манири на битолските кабадаи. Може би тие треба и потемелно да се проучат, меѓутоа низ историјата на времето тие биле различни. Кабадајлукот повеќе го сметам за една романтична појава и мислам дека тој се јавил во времето на романтизмот. Старите кабадаи уживале да изнаимат пајтон, да ја стават својата паларија на задното седиште и да ја возат до Киселавода, да се вратат во Битола и утре за сето тоа да раскажува цел град. Бидејќи некој кабадаја ја шетал паларијата од Битола до Киселавода и назад, градот ќе бруе со месеци, може би една година, а кабадајата е стрек. Влегува во историјата со тој негов кабадајлук. Кабадајата, рековме, живе и така, не со цел да постигни нешто. Едноставно така е роден, така е воспитан, така е скроен. Сам во глата си е замислен актер, секој кабадаја. Затоа што не може ти на пуст остров да биш кабадаја, пошто нема пред кој да го извеш кабадајлуко. Ти мораш да имаш публика. Глумец, ве цел живот е во филм кабадаја. Конкретно, ти фрла цигарите, седнува на маса, порачва едно кафенце, во джепо има 5000 евра, шо ги има земено назаем, и внатре само, мислам внатре, во тие пари 5000 евра и плюс 40 денари, во денари, шо му сејат за кафето да оплати. И кој ќе дојде келнеро и ги врти. Так, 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 деме колку пари има. И вади само, 40 денари најдел за кафето, ајде. А првен кој ќе викне, ќе му речи, имаш ситно 500 евра да ми раситнеш. И после, извини, чека, имам 40 денари за кафенцето. Например, самото седење му е посебно во ресторани или во кафичи. Така да тој има некоја слобода во неговиот израз, и во неговите покрети. Фактички тој својот кабадајлук го покажува со покретите. Многумина од кабадајте имаат и свој стил на одење. Тие одат различно од другите. Кабадајата може би малку има вестерн изглед во својот од. Тој се влечи, оди по полека. Со своето тело сака да каже кој сум јас. И ја трапезот, ја покажем трапезот. Као добра гардероба, не знам тука. Хуго Бос ти кажва некој, аз имам вакви ночари, ти имаш такви. Битолчани сакат да си покажат тоа што го имат, да го покажат, али во кабадајлок влегват кој ќе почат да надават од тоа што го имат, плюс, ево, тоа може да биде најприближно. А битолчани се едни такви луѓе што мора да го покажи тоа што го има. Глупо е да го има, да не го покажи исто како да го нема. Исто како да го нема. Да има добра кола, да има добри пари, се движи нормално, мислам, по овие, да речам, шема локали, као што се велат кај нас, шема. Као врти некој две-три риби, а не знае и самиот дали ги врти. Прав кабадаја, ние како што го имаме во глата како битолчани кабадаја, ако работи, не може да биде потполна кабадаја, работи са, не може што кабадаја тој од 7 до 3 работи, оди на работа од 7 до 3. Така, ние треба да не знаеме од кај му се пари да тој да ги троши. Значи не треба работи. Зема 12.000 плата, 15.000 троши, 3.000, да го требаш не знам кај му се пари. Абер нема. Е, тоа сега
покажува дека овој израз кабадаја со еволуцијата се доближил до еден друг израз, што постои, а се користи во битолскиот говор и во други некои говори, офарда или оварда. Па имавме еден голем бабашко кабадаја. Ноќе тамам ќе влезеше у кафаната, ќе го викнеше газдата, газда, ела вамо. Молим, зволте, колку ти кошта вечерава кафето да го затвориш, само јас да бидам. Ево толку рече, од мене уше овие плюс за тебе. Молим, кафето да го затвориш, сега одма. За постарите кабадаи, кафето, конкретно овде, кога излезат на улица или дома не пијат, за да пијат овде на улица да кафе, значи нешто. Разбираш? Како ритуал некој. Го црнеш за да го прашаш зошто слушаш сол. Како ќе ти објасни, тоа му е вродено него во него. Тој може да биде и политичар, и спортист, и не знам шо, и звезда се, али во душата му е то. Истото ти е тоа и за битолчани. Прво нешто шо ќе ти текне, пример, за битола, прва карактеристика. Тоа е кабадаја. И се вели, не си битолчанец, ако не си кабадаја. И секој сака да го проба тоа. Само што ќе се роди детето и случа дека во битол имало ова и ова, и сега тој треба, ако ќе оди друга место, ќе се смеша со друга група на луѓе, да му кажи, случајте, јас сум од битола, и затоа ќе молам, за да не почнам и кажам шо било како било и што се случва таму, затоа, окей, така. Како феномен, мислам дека во другите градови е превземено до овај град. Па не е само во Битол, има и на другите места, само ние што не знаеме, не сме запознати. Само во Битол е што мислам дека кулминира. Точно во Македонија сега има кабадајлот, али најпоќе во Битол има кабадајлот. Зато што Битол е познат како конзулски град, познат е по клавиро, познат е по тие работи, познат е по бивши амбасади и така натаму. Стварно Битол е... Можам да поточу од битла потекнува најповеќе кабадајлук во Македонија. Позитивно. И позитивно, и негативно. За градот, тоа е секој не вие. Исто како да дишиме.
negativna. Da li je pozitivna ili negativna rabota kabadajlokot? Da, ako se zeme v umereni količini. Međutim, ako to stane i životna filozofija, mislim da je štetna. Zašto negativna? Da. Позитивното, единствено нешто позитивно од кабадајлукот е шмекот во кабадајлукот. Шмек само во кабадајлук има, тоа е тоа. Значи, ако социолошки се гледа и социјално-психолошки, треба од кабадајлукот да се извлечат некои добри работи, значи, тој бунтовнички елемент, но при тоа да биде насочен во одредена насока која што е позитивна, во смисла, да речеме, ако системот ги малтретира луѓето, се обидува да ги покори, да ги манипулира се, луѓето треба против секој таков систем да се бунтуват. Значи, тоа може да го прават луѓе што имат кабадајско нешто во себе. Со изворниот израз кабадаја имаме еден израз кој што вика голич кабадаја. Е сега, тој израз голич кабадаја, тоа значи дека некој се прави дека е нешто, она што кажа претходно, дека сакат луѓето да се покажат пред другите дека се нешто повеќе од она што се е реално и во однос на другите со кои живеат. Ем сирово, ем, ем си кибујок. Демек, тие се вика голич кабадаја, некој динар нема, ама тој динар ќе го има, ќе го даде, значи тој голичка бадаја. Голичка бадаја во моето време ги викавме тие кои беа од посиромашни фамилии и кои ќе направат некаков таков истап према овие другите, ги велевме чекаве овој голичка бадаја. Овој нема ништо ли сега се покаже. Голичка бадаја, врв. Главенка бадаја. Главенка бадаја. Поима не имам. Веројатно не си. Не знам, тоа ќе прашате некој друг за мен. Може јас сум за некој кабадаја. За некој работи, например. Не. Дефинитивно не. Сигурно, 100%. Не, то не е дефинитивно дека сме се направиле кабадаја, него се најдваш во некоја ситуација као мора, мислам мора, то не мора да значи мора, то е индивидуално, али такаш така знаеш да, си, да изреагираш. Едноставно, индивидуално е то. Али сигурно некој се нашол во таква ситуација. Кабадаја живе и во мене, и во тебе, и во сите во нас. Така, од време на време мора да се стане да биде виден. Секој човек си има направено поеднаш. Да. Али не постојано тоа ти би начин на живење. Али поеднаш или по два пати секој човек си има направено кабадаја. Например, нешто, дали приметно или неприметно. Например, јас сам, ако ќе одам на плажа сега, гледам дали ме гледат некој или не ме гледат. И така некако ноша ламп, ама си ки истегни стомашните или он. Ама нема додам како некој три месеци почел да вежба, ништо нема на него и почува вака да оди на широк студент и турка. Сите се мисли без такива си има направи. Тоа е нормално, то човек, секој човек што се родил, секој се прави кабадан на свој начин. Тоа е абсолютно точно. Дека
Али тоа е во мали исклучителни работи да се направи кабадаја. Нормално, тоа е најнормално во живота. Да секој човек да се направи кабадаја. Латинска деклинација на кабадаја. Каба ида. Каба идолу. Каба идас. Каба идае. Каба идас. Анекдота само. За еден од познатите битолски кабадаи, ко патувал со авион и се однесувал цело време неприлично. Како кон останатите патници, така и кон стюардеса. И после неколку опомени, ова го замолила, веќе крајно нетрпеливо, конечно да се упристои. Јој само и возвратил, оти да не ме слезиш од авиона. Се зборува за човек кој влетал на една фамилиарна веселба или свадба, на кој му било кажено дека не може да биде почестен затоа што е тоа свадба, не може да биде угостен, а тој побарал пак да ја плати свадбата. Тој е кавадајло, брзе. Тој е кавадајло, брзе. Имаше, не знам дали беа траш муабет или стварно, као Наоми Кембо била во Битола. Чисто од кабадајлук, јас само ти кажувам дека минимум 50-100 луѓе ја слиша да кој бе, Наоми Кембо, бе, тоа во живо да виш не е бато тото. То. Да. Е, па са случка, иди дечко со две девојки. И ми вели и пушти ми една мафијашка песна. Јас пробам во ред која сакаш да го пуштам, тој ми вели добри, лоши и грди. Добри, лоши и грди. Јас пробам, та не е мафијашка песна, та е вестерн песна, кантри. Разни такви случки. Не можам сам да ви набравам, има... Пред 100 години во време на Турската империја, турското робство, тогаш имало случаи, кажуваат постари луѓе, мои дедовци, дека во тоа време турците, кога ќе му било досадно, не знаеле што да прават, не се случувале некои бурни, интересни работи за нив и во чаршијата, во самата гужва, ќе го одврзеле појасот околу нив, тој неколку метри долг, и ќе го испуштеле на патот да се влечи зад нив и... Тогаш некој македонски селанец, тропо сиромашен сигурно, не сакај ќе го сгазнел, и овој ќе му свикал, шо ми го газиш ти појасот, и овој ќе удрел тој на него да го тепа. Thank you.
uslovljen ova godišnja skupština na planinarsko to društvo. 36. godina na 13.12. To sakam da vi kažem, neka koliko se ljudjeto pedantno oblečeni, doterani. Site kabadaje. Poslije jedan drug slučaj da vi kažem za kabadajlog. Tamo kaj sato imaše nekoliko kafani, što se sega rušeni, pod Podpološka, Krivašija, golemi kafani, a golema pedantnost. Tije čašite koji ki izemeše da se napiješ rakija, a to moraše da sveti kako kristal, razvijaš. Toliko bea čisti pedant. I toj Krivašija veše jedan, novu kavadaje, koji ki se oblečeše u bela futa, u bil džaket, razumiješ, onaka. A be što to, nevjerovatno nešto čisto. I jedan den mu velat na Jonče, Krivašija mu velat, davam bure bira da slijediš vo Dragora, togaš vo Dragora imaše skali na svekoj 100-200 metra da slijediš vo Dragora. Davam bure bira bakšiš da slijediš, a ti to je veće nogu domaćin, to je da slijedi vo Dragora, veće sramota. Davam bure bira da slijediš vo Dragora, со двера да тапани да изиграме едно оро. Ове беше не кабадаја денек, никако денек. Не, две бури не ке дам, две важи бе. И слегва печер души сите богаташите, шо беа. Беше Мито Кебапчија, та Кривашија, под Полошка сите, шо беа богати вака кабадаји луѓе. Слегва во Драгоро, изигра едно оро ушедно и добива две буриња. Тогаш имаше буриња по 50 кило. Бира и добива и после цела чаршија пие, разбираш. Сите, дошто беа, Вујко имав кондураджијата немио, и тој кабадаја, разбираш, а јако ко се испијанија, сите, цела чаршија, сите и ок се сторија. И пајтону, с Богом, си одвав цела битола шета. Дури генимале шета цел, Тумбе кафе, долне джир, крива воденица, сива вода, па дури до Пелистер. Свири му вели на музиката, плаќам ја, свири музиката. Он, чеф, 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 игра, игра, игра. Како пример е кабадајте кој се ува, например, играш кошарка, тројки, играме тројки, иди кабадајата не ја зема топката, застанет, дај да шутнам. И само мораме сите да седиме, да гледаме, тој да шутка лични, да му враќаш топката. Секој втор битолчанец и стано ќе го продаеш, и колата, и билошо, па и бизнес ќе продај, ќе ги остави парите во тат, така, ќе седи по цел ден 10 сати на широк сокак, и ти потврди дека као, абе, шај ма јас да работам без Сонја, ќе работи за мен. Да ми се падни лотото, 850.000 евра, ќе изејам и уште само Скопје, шо ќе ги земам, и ќе ом ке барам некој плац. И ќе купам тој плац. И ќе направи на куќа, у ствари зграда на
6-7 спрати. И ги давам становите под кирија. И си живеам во еден. И ги издавам. И цел живот ќе бидам председател на Кујтинија Совет, например. Примери безброј. Или клозето во дворот е вози Audi A4, вече. А клозет има во дворот, пример. Ги гледам младите на широк сокак. Седат по кафичите, нон-стоп, 24 сати. Дечки, девојки, високи над 1,90 сантими, не одат да тренираат кошарка или футбол, за да не губи пелистер од арачиново и од джепчиште, него пијат сок и прават некои чаршиски муавети, наместо да се занимава со спорт и да не представуваат во светот. Тоа е еден вид кабадајлок на наш битолски начин. Дали има тајно здружение на кабадаи во Битола? Искрено не верувам. Секој кабадаја си е свет за себе. Едно огромно его, исполнето сушност со ништо. Двајца кабадаи да се разберат за нешто и да се здружат, нема шанс. Тајно здружение на кабадаи би требало да биде преголемо, јас мислам. Би требало да биде преголемо. Па јас кога ќе имам примедено, вишто тие сите си се барат и стално се една група така, по 10-12 се берат, зборват, нешто мобилни, ја да евра, колата чекај, бамо ми падна на граница, две коли купив, па ова, па она. Обично, луѓе од иста бранша се берат секојаш на исто место. Може да има никакво здружение на кабадаи ни тајно, ни јавно, затоа што кабадаја си е на одреден начин конкуренција. Не може да направат тие здружение, ја сите да се... Шо здружение ќе направат, ко сите се кабадаи. Од кабадај лук нема да го направат. Организација не може да направат во никој случај, не. Цел град сме, ние као здружение, нема, без исклучај. Само малце треба да се иницира и готово. А за да видиш како можеш да се иницира, пример, дај му 100 евро, ја ќе му потроши за 3 дена. Па ние имаме јавно здружение на кабадаи. Па ова што се случува сега, нарочито во нашиот парламент, тоа е јавно здружение на кабадаи. А здружение има иначе на кабадаите, јас сум председател.
Добровечер, драги гледачи, ударни вести. Денеска во околината на градот на граничниот премин Офарда беше забележан влез на група Кабадаи, за кој се предпоставува дека се нови членови на Сдруженијето Кабадаи, оформено во 1908 година во Турција, а некои од нив и потомци на династијата Кабадахија. Стручњаците велат дека ваквиот упат може да предизвика пореметување во социјалниот живот на државата. Инаку, последно ваков случај е регистриран во далечната 1956-та, кога биле забележани дури 4 кабадаи како ни стајните премини влегуваат во градот. По тој повод, со нас во студиото е професор антрополог и стручњак од оваа област. Добровечер, професоре. Ке можете ли да ни кажете во поопшти црти што се случи денеска во градов? Денеска, на граничниот премин Офарда, влегоа 9,8 кабадаи. Оваа бројка е точно определена и пресметана според системот ОДИ, кој што е поставен и дефиниран 1932 година во Париз. Според кој, со точност од 0,023 децимали, точно се определува припадноста на определена социјална класа. И тоа според карактеристиките на нивното несување. Така да, еден од кабадаите во потполност не ги задоволуваше бараните услови. И затоа му се припишени само 0,8 од неговата вредност. Сума сумарум е научната предпоставка за најава на уште едно големо преселување на народите. Слично на она од 6-тиот. Така, професоре, што мислите за овој чин како поброен во однос на предходниот забележан во 56-та година? Па да, тогаш во Битола влегло е дури 4 кабадаи. И тоа доведе до едно вознемирување кај староседелците кабадаи. Значи имаше еден судир на две ега. Не сака да остапат свој простор на главната улица на градот. Мислам дека тоа беше еден драматичен и комплексен настан. Но сепак денешните нови кабадаи се пософистицирани, мислам, тие културно прошетаа по главната улица, покажувајќи ги своите посебни карактеристики. Ви благодарам, професоре. А сега следува временската прогноза. Дали има жени кабадаи? И тоа исто така не верува, дека кабадајлокот би можел да се поврзи со жени. Ре тоа шо Балканот е машки, шовинистички свет, особено Битола, каде шовинизмот знае да го да кулминира до невидени граници. И кај тука би се нашле жените? Па ево, кажете ми вие пример во светот кај имате видено девојки на шминкани на плажа да одат. И од тоа поголем кабадајлок кај има. Значи ситуација да видат што има на плажа и да бидат видени, тие дори конкретно не, а сваќат плажа дека што треба точно. Него оди да види, да биде видена на плажа, плус и на шминка на пази. Више поштиклија, виш, и тоа е крај. Може и кафе? Дјаволо, ни ора ни копа. Нито па кабадаите.
Кабадаи! Од големџилок да му падне носот, не се наведнува да си го крене. Овој нема ништо и сега се покажи. Од големџилок да му падне носот, не се наведнува. Тој побара пак. Да плати свадба. Оти да не ме слезиш од авион. Главен кабадај. Три месеци почнав да вежбам, ништо нема на него и почнува вака да оди. Оти да не ме слезиш од авион. Сите се мислите без такива сум. Главен кабадај. Дај му 100 евра, ќе почнам да вежбам, ништо нема на него. Класична храна за кабадај. Социолошки гледано, веројатно има некој тип на кабадај. Битно потекнува класична храна за кабадај. Најголем на тие кабадајџи, да речем, бил Александар Македонски. Во џепо има 5000 евра, што ги има земено на заем. Офарда или оварда? Не стегнат. Во џепо има 5000 евра, што ги има земено на заем. Да му падне носот. Или оварда? Не се наведнува до крај. Ој, нема ништо и сега се покажа. Во џепо има 5000 евра. Тој побара лабав. Да плати свадбата. Оти да не ме слезиш од авион. Тој беше кабадаја. Капетан и генерал.